Денеска е прв работен ден на советникот на канцеларката Меркел во кабинетот на премиерот, односно во владата. Имавме првичен состанок утро во 8:30 часот, ги разгледавме сите околности во Република Македонија од економски аспект. Значи ги разгледавме областите каде што ќе работиме заеднички со консултантот, тие ќе бидат областите кои што ќе обезбедат подобри економски околности за работа во Република Македонија, да ја подобрат во Република Северна Македонија, значи да ја подобрат бизнис климата во Република Северна Македонија, а тоа ќе бидат пред се областите значи на дуалното образование кое што е база за секоја економија, понатаму привлекувањето на странските инвестиции, подобрувањето на законската регулатива во делот на економијата, како и привлекување значи на странски инвеститори, но истовремено и да обезбедиме колку што е можно повеќе македонски производи да се најдат во пазарите на Европска Унија. Значи, имавме еден првичен состанок, на тој првичен состанок ја разгледавме широката слика на економијата во Република Македонија и ќе одиме детално, мерка по мерка, значи, практично во сите сегменти како ќе биде потребно и како ќе нормално се отвараат прашањата за решавање. Имаше ли првични совети за тоа што претпоставувам дека ја разгледувал македонската економија пред да дојде? Да, првичниот совет е дека Република Северна Македонија сега има еден многу добар моментум на добар глас и добар, како да кажеме, импакт во целиот свет, значи Република Северна Македонија е една од најдобрите информации и една од ретко добрите информации во светот во последниот период и ние треба да го искористиме тој моментум да ја подобриме економијата, а со тоа и стандардот на живење на нашите граѓани.